И невистини. Меѓутоа, во оваа прилика, времето ми е кратко, не знам од каде да почнам, дали од почеток или од крај. А ако сакате за корупција, тоа ми е омилена тема, затоа што влегувате и излегувате од симболот на корупцијата во Република Северна Македонија. Околу пензиите, веднаш да ви кажам во почетокот дека не сте во право, колешки. Значи, ВМРО го укина членот 37 за усогласување на пензиите врз основа на растот на животните трошоци и растот на просечната плата. И вие, применувајќи популистички мерки, еднаш во годината, и тоа при крајот на годината, пензиите ги зголемувавте 500 до 600 денара, особено ако пред избори може и порано, и во просек пензиите беа зголемувани просечно на 500 денара. Јас имам табела, можам да ви кажам дека исто и сега е зголемувањето околу 500 денара, меѓутоа Ви благодарам. Многу